Млечните производи од Мариово се надалеку познати, особено биеното сирење кое се смета како симбол на овој крај. Биеното, или како што автентично се нарекува тепано сирење, има оригинална технологија на правење која е обработувана од страна на стручњаците. Е индустриализиран во последно време, многу млекари ја имаат ова усвоено, меѓутоа сепак традиционалната технологија не може да се имитира на индустријски начин. И она што е оригинално, то тепано сирење особено, овчкото, просто го нема раритет е и мислам дека представува национално обележје не само на овој крај, туку и за Македонија. Го нема таквото сирење, го нема нити кај соседите, ни во Грција, ни во Албанија, нити во Бугарија и Србија. Не само биеното, току карактеристика на Мариовскиот крај е и белото сирење, заради кое легендите кажуваат дека и французите доаѓале по него. Бело меко овој сирење или фета, ако е добиено од овчко млеко на Мариово, вториот производ по кој се карактеризира. Фетата, иначе, која грците ја патентира и ја заштитија како свој бренд, е потекнуло од егејскиот дел на Македонија, значи од Македонија практично, и представува сирење кое е на светски ниво познато. Се продава и како грчко сирење, бело меко овој сирење или како бугарско. Нажалост, македонското го нема, немаме доволно за извоз. Го има во Македонија, али некои големи количини за извоз немаме. Некогаш го имало. Она што го прави карактеристично мариовското сирење е чистата и еколошка средина. Се одликува затоа што пасиштата на Каймак Чалан и пасењето преку летото во Солунското поле, некогаш кога Македонија немала граници во тој период, кога беше Румелија за време турскиот период, има специфична флора и фауна која му дава посебна арома, посебен вкус и на сирењето, така да се разликува сигурно од регион до регион. Сирењето се разликува, кашкавало исто така, да чиме кашкавал добиен од Галичник или Лазарополе, таму од западниот дел на Македонија, во многу се разликува и од бугарскиот кашкавал, кој што е доста прочуен, и од романскиот кашкавал, и од италијанските кашкавали. Тоа е резултат на исхраната, специфична исхрана. Флората и фауната му дава, односно флората му дава овој посебен вкус на овие производи. Сточарството е една од главните дејности со која се занимаваат жителите во Мариова, голем број семејства го прават токму ова надалеку познато мариовско биено сирење.